Почитувани сограѓани, поминаа 8 години од владеењето на Владимир Талески и ВМРО-ДПМНЕ во нашата општина, општина Битола. И сега се поставува единственото, едноставно прашање: заслужуваат ли трет мандат? Одговорот е повеќе од јасен. Не, не заслужуваат. Затоа што битолчани не заслужуваат да живеат во град без перспектива, со уништена економија и висока сиромаштија. Занаетчиите и дуќанџиите не заслужуваат секојдневие во страв од казни и притисоци, во изумрена Стара чаршија. Младите не заслужуваат град без иднина, од кој секојдневно се иселуваат. Битола не заслужува да биде општина во долгови. Не, почитувани сограѓани, не заслужуваат. Токму затоа, ајде сите заедно во недела да кажеме не на залудно потрошените 200 милиони евра и осумте години Битола без сјај и перспектива, без развој и иднина. Почитувани битолчани, неопходен е нов почеток на Битола, нов градоначалник и нова локална самоуправа. Токму во тој дух, од вас ја барам поддршката за советничката листа на коалицијата Сојуз за иднината и нашиот кандидат за градоначалник Менде Диневски. Но не ради реда. Ја барам заради нашата визија за модерна Битола, заради нашата програма за севкупен развој, програма од народот за народот. Затоа што имаме советнички тим од луѓе чесни, домаќини, експерти во својата област и почитувани во својата средина. Листа во која се сплотени искуството и младоста, енергичноста, чесноста и работливоста. Овие луѓе, како и досега, така и после 24 март, секојдневно ќе бидат со вас, ќе работат за решавањето на вашите проблеми, ќе бидат вашиот глас во Советот на општината. Токму затоа, почитувани сограѓани, во недела, на 24 март, заокружете го бројот 42 за обнова на нашата Битола, за модерна Битола, за европска Битола. Време е!